Остануваат уште неколку месеци капацитетите од металургијата, енергетиката, хемиската индустрија, отпадот и други сектори да добијат беинтегрирана еколошка дозвола. По 2009 година секој оној кој нема да ја поседува истата ќе треба да плати казна од неколку илјадници евра. Дозвола добиваат не само новите, туку и постојните капацитети кои својата работа ја усогласуваат со оперативниот план кој го предлага Министерството за животна средина. Минатата година до општинскиот сектор за животна средина имало 12 индустријски капацитети кои поднеле барање за добивање на еколошка дозвола. Нивниот број сега изнесува 19. Од општина Битола има 19 барања, од кои 3-4 веќе се одобрени, издадени се тие дозволи, околу 3-4 се во постапка, а другите се вратени за дополнување на документите. Мислам, понатаму ова е многу важно прашање, значи нашите инспекции ќе бидат будни, ќе го следат ова. Без ваква дозвола ние нема да дозволиме понатаму да има работа. Помалите угостителски индустријски објекти како хотелите, рестораните и сендвичарите ќе треба пак до јули 2010 година да изготват елаборати во кои треба да бидат прецизирани мерките за заштита на животната средина. Неизготвувањето и неспроведувањето на елаборатот ќе биде санкционирано. Имаме овластено луѓе со специјални решенија кои што точно и на елаборатите работа, значи на целата оваа проблематика, тоа веќе знаете дека е наша надлежност и во континуитет ќе го работиме натаму. Ќе бидат офатени сите капацитети. Целта на ваквите дозволи е секој постоечки или нов капацитет да го сведе загадувањето на воздухот, водата или почвата во законски дозволените граници. Мониторингот врз работата, а со тоа и следењето на загадувањето на животната средина го врши Обштинскиот инспекторат.